Добар ден, почитувани. Уште едно издание на радио што се гледа, програма која што секој ден нуди содржини кои што веруваме дека ќе го задржат вашиот интерес. Денеска навистина имаме шареноликки содржини. Ќе зборуваме за тоа како политиката може да делува за подобрување на животната средина. Обезбедивме и гости од културата со кои што ќе проговориме за една театарска премиера која што ќе се прикажува утре на сцената од Центарот за култура Марко Цепенков. И да биде цело ова денешно поинакво издание, вториот дел од програмата, и тоа од 18 часот, е посветен на спортот или поточно ракометот. Ќе го преземеме преносот во живо од надпреварот за отворање на турнирот во чест на прерано починатиот Миле Нешковски. На отворањето настапува домаќинот, ракометниот клуб Прилеп, со ракометарите на Струга. Но со она што ќе започнеме, верувам дека сите вас ќе ве интересира, е колку Европската зелена агенда може да се наметне во Македонија, во Западниот Балкан, и на каков начин можат да се решат одредени отворени прашања кои што секако ги тангираат и жителите на Општина Прилеп и жителите на Пелагонија. Наш и ваш гостин денеска е Елизабета Сурладжија, представник од политичката партија ДОМ, Демократска обнова на Македонија, воедно се уште актуелен советник во Советот на Општина Прилеп. Повод за денешното гостување во нашата програма е посетата на Томас Вајц, ко-председател на Европските зелени и европратеник, како и Маја Морачанин, која што е председателка на Зелената партија ДОМ. Воедно Маја е пратеничка и во Собранието на Република Македонија. Добре ни дојдовте во нашата програма. Добре најдов. Чинам дека е за прв пат во нашето студио, да, вие сте гости. Да. Мило ми е што токму ќе разговараме за зелената агенда, за темите кои што се однесуваат на животната средина и како да се подобрат, да се изнедат решенијата за поздрава животна средина. Викендов во посета не само на Македонија, туку и како што најавивме, во посета на повеќе земји од соседството, од Западен Балкан, европратеникот Вајц беше да мапира, односно да детектира одредени проблеми со кои што се соочуваат општини, односно жители во одредени заедници. Беше тука и во Прилеп, чинам во Битола, во Скопје, но по-конкретно кажете ни каде се беше во посета европратеникот Вајц и зошто токму што беше повод на неговата посета во Прилеп. Европратеникот Томас Вајц, рековте дека е ко-председател на Зелената партија во Европскиот парламент, и бидејќи тој експерт за животна средина, во неговата агенда за Западен Балкан, тој првин беше во Србија. Во Србија ги посети сите микрохидроцентрали кои се градат на реката Студеница. И таму има едно здружение кое што се вика Право на вода и го подржува тоа граѓанско движење, бидејќи ги опфаќа луѓето од тој цел регион кои што се борат за своето право на вода и смета дека тие мали хидроцентрали го загрозуваат водотекот, го загрозуваат животинскиот свет, а со тоа се загрозува понатака и земеделието и влијае на многу други еколошки состојби. Потоа неговата посета беше во Скопје, се посети ОХИС, го разгледуваја проблемот околу уништувањето на линданот и понуди своји видувања, забелешки и решавање на тој проблем. Неговото доаѓање во Прилеп беше да ја посети нашата депонија, како се справуваме ние со тој отпад, бидејќи Прилеп има на ниво на Македонија најмногу селектирање на отпад, за разлика од сите други градови, дури и повеќе и од Скопје. Така да нашата селекција, му објаснивме дека ја вршиме уште примарно во домаќинствата со доставувањето на жолтите, зелените канти и дека имаме и секундарна селекција која што се врши во посебни простории каде се пресуваат со посебни 50 тонски преси пластиката, картоните, хартијаната амбалажа кои што потоа балирани се откупуваат од специјални откупувачи каде што да тие на рециклирање. Во Битола беа да го посетат РЕК и загадувањето на воздухот
во Битола и во Пелагонија. Во Охрид отидоа да се посети пречистителната станица која што имаат во Охрид, а и да се зборни за дивите градби кои што го нарушуваат угледот на Охрид. Попатно видена е и депонијата која постојано чади во Струга и дадени се одредени забелешки на таа тема. Неговата посета по Западен Балкан продолжува во Албанија и потоа завршува во Црна Гора. Од она што може да се види, од она што кажавте каде се имал посета европратеникот Вајц, јасно е дека интересот бил ставен и акцентот бил ставен и на тоа како се грижат општините и заедниците за водата, загадувањето на воздухот и загадувањето на почвата. Што е она што вам ви остана во сеќавање од посетата, што беше детектирано за Пелагонија? Дали европратеникот има одредени забелешки и забелешки кои што понатаму ете, ќе изродат решенија за овие проблеми кои што ги имаме ние? Јас спомнав која беше целта на неговото доаѓање, да види значи како се справуваме ние со комуналниот отпад. Она што го видовме директно во депонијата не беше многу охрабрувачко, морам да кажам, бидејќи имаше текстилен отпад кој што посилина на ветар и од висината паѓа надолу. Тука не треба многу за тоа да се запали. Исто така познато ни е дека во Скопје имаше фирма која што го преработуваше текстилниот отпад, меѓутоа фабриките едноставно престанаја тој отпад да го носи и таа фабрика мораше да се затвори. Така да сега отпадо се принудени да го фрлат на депонија која што воопшто не е добро. Потоа зборувавме и за гасовите кои што се ослободуваат од таквиот отпад, со распаѓањето на тој биолошки отпад се ослободува метан. За тој метан треба најмала искра за да може да се запали. И зато иди, покрај она нарочно што некој ги пали депониите, зато иди до самозапалување во депониите. Ни објасни дека на запад, кога некоја депонија се затвора, се уништува, така речи, се позеленува, покрај одредени технолошки процеси што ги прават, стават и одредени цевки кои што ќе го влечат, ќе го абсорбираат тој метан од тие, да речам, депонии кои што веќе се затворени, за да не дојди токму до ова, со филтри нормално, за да не дојди до загадување на воздухот, а и да не дојде до самозапалување на самиот биолошки отпад кој што го пушта тој метан. Она што беше друго констатирано кај нас, беше речено дека Пелагонија е една убава житница, му објаснивме ние, и дека имаме многу добро земеделие. Меѓутоа, што се случува? Ако ние имаме повеќе вакви депонии, тоа значи дека водата која што доаѓа од атмосферата влегува низ тие депонии, влегува подземните води. Тие подземни води, па и надворешни води, кои што веќе се загадени, влегуваат во реките. Значи се уништува рибниот фонд, се уништува понатака самото земеделие. Сите наши земеделци, не само кај нас, секаде во светот, користат разни хебрициди, користат разноразни хемиски средства за подобрување на производството. Меѓутоа, тие хемиски средства влегуваат директно во почвата и тие пак влегуваат, значи, во тие води. Знаеме дека тоа е еден кружен процес на водата, која што оди во атмосферата, го собира сио нечист воздух, оди горе, пак паѓа долу во почвата и загадува почвата и пак влегува во рибниот фонд. Тоа во реките, за да се загади рибниот фонд, во морињата, значи секаде ни свето тоа е проблем. И единствено, значи, треба да се бараат сега решенија како да дојдиме до
подобро стопанишување со земеделството, како да дојдеме до почисти води, затоа што еден ден таа чиста вода за пиење ќе биде многу скап ресурс, ќе имаме се помалце, а ќе биде се поскапа и поскапа. Веќе е такво време. Да, да. И така да мораме да водиме сметка, значи, за незиното трошење, како ја трошиме, и да водиме сметка, значи, за тоа загадување, што повеќе можеме да го спречиме тоа загадување. Како може да се влезе во овој круг на загадување, на загаденост, а и политиката и граѓаните заедно да делуваат за да може да се дојде до одредени решенија? Има ли одредени фондови, има ли одредена помош која што државата, еве и по конкретно Прилеп и Пелагонија, може да добијат? Имаше ли некои конкретни предлози од страна на Европретеникот? Вака сега, значи, првим треба ние да ги согледаме сите наши проблеми кои што ги имаме овдека, како наша земја од деда и прадеда, да видиме со кои проблеми ние се соочуваме конкретно. Затоа што тие во глобала ги гледа нашите проблеми. Меѓутоа сме ние точно кои што треба да изработиме студии. Јас верувам дека имаме многу добри експерти во областта на животната средина, кои што можат да се заинтересираат и да застанат на чело на таа дивизија, да речам, која што ќе се бори за чиста еколошка средина. Понатака, Она што треба да се нагласи е, значи, да се одредат приоритетите за да може да се делува понатаму. Во однос на приоритетите, се знае ли што е кај нас приоритет, бидејќи рековме дека тоа е се тоа еден круг во кој што треба да се делува чинам и паралелно. И за загадувањето, да се спречи загадувањето на водата, и за воздухот, и за земја. Вака да ви кажам, значи, првин треба да се зголеми еколошката свест кај нас. Првин да имаме, значи, едукација. Во сите држави членки во ЕУ, тие располагаат со систем за советување на земеделците, кои што приденесуваат за подобро разбирање и почитување на правилата кои што се однесуваат на животната средина, на јавното здравје, како и здравјето и благосостојбата на животните. Што значи, земеделството е многу важно како за Унијата, ама земеделството е многу важно и за нашата земја. Значи, мораме да вршиме некаква едукација. Со таа едукација треба да им кажеме на луѓето како се иди до загадување на почвата, како се иди до загадување на воздухот. Ние сите во глобала слушаме како иди до тоа. Ама, кои треба мерки да ги преземиме за тоа да не ни се случува, е тука е таа едукација. Со зголемувањето на едукацијата на луѓето, на тој начин ќе ја да подобриме ние и еколошката свест кај луѓето, ќе ја подигнеме на многу повисоко ниво. И ќе дојдиме, значи, на некој повисоко ниво или поблиску до свеста која што веќе ја имаат во европските земји. Некои од членките на Европската Унија веќе имаат намалување на списокот на хербициди и пестициди за земјоделието, се со цел да не се продолжи со уништувањето на почвата и водите, како што рековме, сето тоа е поврзано. И кај нас се случуваше истото и се уште се случува, бидејќи не може се да се увезува без контрола. Верувам дека и во тој дел политиката треба да стави рака за да може да се стави повеќе контрола што се увезува како хемија, а се употребува во земјоделството. Оно што сакам да ве запрашам е следно, бидејќи излезе информација дека наводно има одредени фондови, како што се ИПА-3 фондовите, да, што значи заедничко делување на земјите од соседството или од Западен Балкан, за да може да се направи една зелена агенда во однос на овој дел за подобрување на животната средина. Е, сега ќе се поврзам, значи, со одговорот кој што го кажав од предходното прашање, меѓутоа не го дозавршив. Токму и пред три програмата, меѓутоа нашите експерти, кога ќе состават една студија за сето она кое што нас како проблем ни се наметнува, во тој момент ние ќе знаеме од кој фонд, каде треба да се обратиме, што нас ни е најнеопходно, што нас ни е приоритетно, за да можеме да побараме такви средства. Значи, тие средства ќе бидат врз база на некакви издржани студии, кои што ќе бидат направени од наша страна. А мислам дека тоа не е, тој момент не е далеку. Нашите луѓе се спремни во секој момент да седнат и да работат. Гледате дека веќе Министерството за животна средина доста
е актуелно во последно време и има преку разните инспекторати доста согледувања и може во секое време да дај какво ни е загадувањето на воздухот, на реките, на почвата и излегува со транспарентни се доста и излегува со конкретни мерки и бројки. И тие ги имат согледано сите наши проблеми. Значи, врз база на то, студиите кои што можеме ние да ги направиме, врз база на кои можеме да конкурираме во Европската Унија, можат многу да ни помогнат за ова наша животна средина да ја облагородиме, да ја разубавиме, да ја раззелениме, да имаме повеќе здравје, да имаме повеќе среќни луѓе. Али тоа сето зависи пак и од самите нас. Како граѓани. Јасно. Јас верувам дека пандемијата не научи на многу лекции, меѓу кои и да се вратиме кон природата, бидејќи на вистина тоа веќе ни е потребно. Оно што сакам да ве запрашам е, вие сте се уште актуелен советник во Советот на Обштина Прилеп. Ни остануваат уште неполни два месеци до верификација на новата советничка листа која што ќе биде во Обштина Прилеп. Колку сте задоволни како советник од оно што вие лично го направивте, бидејќи сте представник на таа така наречена зелена агенда во однос на овие прашања кои што биле детектирани за време на посетата, но и граѓаните сами ги знаат? Да ви кажам, овој 4-годишен мандат, јас се обидов да дадам неколку предлози кои што сметав дека се конструктивни, посебно што се однесуваше за липите кога се средуваше булеварот да има подземно наводнување капка по капка, меѓутоа бев одбиена како тоа не е потребно и дека скапа инвестиција. Сметам дека не е скапа инвестиција, а многу ќе придонесеше за одржување на тој фонд, да речам, дрвен фонд, кој што ги имаме ние на булеварот. Ние сите се сеќаваме колку прекрасни липи имавме, почнувајќи од некогашно Астибо, па се до железничка станица. Прекрасни, крошни и преку цел ден можевме да одиме под сенка. Денеска што се случува, сите сме свесни и гледаме кај сме. Парковските површини убави се, никој тоа не го спорува, меѓутоа ни фалат многу дрва. Имаме клупи, на кој што нема каде што нема сенка да седниме. Единствен парк ни е овде како што можеме да го употребиме за да рекламиме, што го викам. А другите паркови нас ни се неупотребливи, затоа што преку ден цело време е сонце. Значи, требаше да има многу повеќе парковски површини, кои што локални, местни, да се направат парковски површини. За потребите на локалното, за потребите на локалното население. Не мора да се шета. Тука ќе се излеза во паркот. Сами ќе се грижат за тоа парковско зеленило. Ќе ги наводнуваат, ќе се ги одржуваат тие паркови. Затоа што тие убаво, пријатно ќе се чувствуваат таму. Потоа требаше ние да направиме некакви акции на пошумување, да ги запознаеме младите како се создава тој шумски фонд. Некогаш младите од училиштата, од средните и основните училишта, одеа еднаш до два пати во годината на пошумување. Тоа беше редовна активност. Редовна активност, тоа се знаеше. И сите со душа, да речам така, и постари се вклучуваја. И со тоа му покажувавме на младите како се создава тој фонд, како расти, како треба време да помини. За уништување гледаме што се случи. За час се се уништи. Потоа требаше да се направат многу повеќе велосипедски патеки. Ние немаме, за жал, велосипедски патеки. Посебно ке шо имаме регионални патишта, ке шо имаме па и од локално значење патишта, ама кои што се доста фреквентни, луѓето возат велосипеди. Тоа нек ни убаво се забележа кога одевме према Алинци, луѓе кои си возат велосипеди. Меѓутоа не се заштитени, нема никаква патека и тие се во постојанен ризик. Значи, имаше многу работи кои што можеа да се средат во овие 4 години. Не беше секогаш значи проблем финансијата, битна беше и идејата да се има. Битно беше да се слушни и зборот на граѓанинот, што бара, што му е потребно во што се однесува, значи зборуваме до екологијата, до чистењето, депониите се создаваат, свесни сме, секој ден се создаваат се нови и нови депонии. Па ајде да видиме, малце казнена политика да воведиме како општина. Може да се лоцират кои се тие, тие се истите луѓе цело време што ги полнат тие диви депонии. Па нешто да се преземе, да се види. Сега ми кажаја дека имало некоја нова депонија према македонски брод, кој ќе одиме. И постојано, вели, само се зголемува. Кој презема нешто? Значи, дали некој е видел, дали некој е лоцирал? И така.
Во однос на свеста на граѓаните, неколку пати споменавме во разговорот, сметате ли дека последниве години, последниве децени се менува свеста? Јас ова ќе напоменам заради тоа што последните два месеци граѓаните сами се организираат за чистење на одредени локалитети во Прилеп, општина Прилеп, не само во Прилеп, туку и во останатите градови. Минатата недела во четвртокот имаше една таква акција. Сметате ли дека свеста се оди нагоре, дека свеста веќе е на едно ниво кое што може би е повисока од колку на политичарите кои што треба сега да ги следат граѓаните по прашањата на животната средина? Тие акции се за поздравување. Секој им чест на луѓето кои што се зафатиле и решиле да им покажат на останатите дека треба еколошката свест кај нас да работи. Што се однесува до политичарите, сега гледате дека секој презема некоја зелена агенда да биде поактуелен, да биде поинтересен, што значи дека сваќат и тие дека еколошката свест кај народот веќе е на многу повисоко ниво. И самиот европратеник забележа дека пред години кога бил на нашите простори овдека и сега со она што го видел и го забележал дека нашата еколошка свест е на многу повисоко ниво. Ако ви кажам дека во 2009-та се собирале само 5 тони на хартија годишно, во 2020-та собрани се 90 тони на хартија, зборувам за Прилеп. Значи, тони зборува за селекцијата на отпадот, ама тони зборува и за нашата еколошка свест дека оди во нагорна линија. И јас ги повикувам, сите експерти, сите луѓе, сите граѓани кои што имат добри идеи, добри иницијативи, со заеднички сили, да не гледаме партии, него со заеднички сили, да ги спроведиме, да бараме да се реализираат се оно што е конструктивно, да бараме да се реализира во интересот на граѓаните. Затоа што здравјето, како велиме, влегува преку устата. А ако здравјето влегува преку устата, тоа значи треба да имаме здрава храна, здрава вода, здрав воздух, чиста средина, земеделства кои што ќе бидат со автохтони семена, кои што ова поднебие ги поддржува, ги раѓа. Јас ви благодарам за разговорот. Ова е прв, но нема да биде последен пат што сте гостинка во ова студио. И ќе најавам само на утре од 20 музика. Живот.